БУТ Македонка е формирано во 1952 година. Во тоа друштво сме имали над 6 секции. Голем танцов оркестар, ревијски оркестар, народен оркестар и фолклорна група и многу други ансамбли. Од 1961 година друштвото со својан начин на работа е бил главен носител на забавен живот во нашиот град и е давало тон на забавен живот во нашата република. Се викам Коци Андонов, свирам на тенор саксофон во културно-уметничко друштво Македонка. Свирам веќе 10 години и од 1964 година стално на тенор саксофон. Големата љубов кон музиката ме натера после завршувањето на гимназија да се запишам на Високата школа за музика во град. Морам да кажам дека од културно-уметничкото друштво Македонка излегоа многу познати музичари, дека овој оркестар представуваше и денес представува еден расадник на музички таленти, така да многу музичари кои порано свиреле во овој оркестар денеска свират широм на Југославија и надвор од неа. Немам сили сам да појдам опустанок, кога се што имав јас во ова соба е знам и сета наде желби с ништа, сета снага мија зеде ти. Ноки беа дни, ти тагов јас тебе се, но тогаш ни не слутев, дека седиш на ситон кути, дека јас сум само роб твој, на сите луди желби твој. Барам, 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 каде си ти? Љубам, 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 љубам те, љубам знам. Губам, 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 губам те, губам зар. Одали уште еднаш ке сум твој. Сам, из пуста и празна ног, зашто се што имав јас, во ова соба е знам, и како проколнат јас китам, кај да одам сегде ке сум сам. Губам те, губам зар. Одали уште еднаш ке сум твој. Поаѓам ја сам, из пуста празна ног, зашто се што имав јас, во ова соба е знам, и како проколнат скитам, кај да одам сегде ке сум, вечно ке сум сам. Вечно ке
Се викам Ѓорги Гиров и ја обавувам функцијата председател на културно-уметничко друштво Македонка Штип. Во текот на своето постоење за изминатите 23 години друштвото имаше низа светли моменти, како снимања на поедините оркестри за радио телевизија Скопје, настапи за работниците, за граѓанството од градот, настапи во градовите на нашата република и надвор од неа. Tera u moje voloj zeta
изминатите 23 години од постоењето, по наша оценка, имаме приредено над 1000 концерти, за што е потрошено доста слободно време, доста желба, доста напори, доста ентузијазам од членовите на друштвото. Saka mama popovoto stojine, jaze sigo, saka mama popovoto stojine, of kaži reći popovoto stojine, of kaži reći popovoto stojine. Crni oči ima mama solunski filđani, crni oči ima mama solunski filđani, of kaži reći solunski filđani, of kaži reći solunski filđani. Ima mamo od Ramona ramo, rusa kosa ima mamo od Ramona ramo, of kaži reći od Ramona ramo, of kaži reći od Ramona ramo. Snaga ima mamo kako mrena riba, ravna snaga ima mamo kako mrena riba, of kaži reći kako mrena riba, of kaži reći kako mrena riba. Се викам Марија Арсова Миленковиќ, член сам на културно-уметничкото друштво Македонка од Штип од 1959 година. Сум добила со мојот настап неколку награди од републички карактер и општински. Бев избрана за најдобар глас на Македонија во 1906 година. Добив општинска награда на такмичењата во Струмица. Исто така на надпреварите на градовите
кој беше одржан во 1962 година, со мојот настап ја решив победата на градовите помеѓу Кочани и Штип. Не знам дали ќе има некоја сила што ќе стане на пат на сите овие желби, на сите овие самоодречување на членовите, да и понатаму нашето друштво дава еден белег на културниот живот, не само во градот, туку и во Републиката. Јас се викам Јашаров Илм. Роден сум во град Штип. Како мал сум залюбен во музиката и моите родители като фамилија, сите се музичари, музиканти како да се нарече. Се запишав во средна музичка во Скопје. Учев до 49 година. Оттам дојдов, се запослив во други предпријатија, отвори се Македонка, отидов во Македонка да работам како работник. И почнавме да оформуваме музика, народна музика во Македонка и до ден денеска јас свирам во тоа друштво и никако не сум испуштил концерти и почнав да напишам аранжмани за народна музика за мене и почнав да снимам плочи. Еве до ден денеска и напишав едно коло, тоа се вика техничко коло, кое што не може секој да го отсвири.